Општина Велес во соработка со Територијалната противпожарна единица Велес, ЈКП Дервен и Парк Спорт започнаа со дезинфицирање уште пред почетокот на велигденските празници на сите стамбени колективни згради и поголемите објекти на јавните институции, како и јавните површини во градот. Активностите за дезинфицирање продолжија со несмален интензитет и за време на велигденските празници. На 18 април, покрај рачното дезинфицирање пред и во влезовите на стамбените колективни згради, со механизација се дезинфицирале патеките на јавните површини, како и улиците во Велес. Додека пак на 20 април од Општина Велес известија дека комуналните служби повторно биле на терен. Комуналните служби при ЈКП Дервен извршија миење и дезинфекција на улиците во населба Керамидна. Продолжија со активностите за дезинфицирање на просториите пред и во влезовите на стамбените згради. Извршија чистење и дезинфицирање на одводниот канал, како и миење и дезинфекција на улиците во село Иванковци, известуваат од Општина Велес. Исто така, по изминувањето на најголемиот полициски час, Општина Велес како што најави, така и постапи. Тие продолжија и денес со дезинфекција на површини во градот Велес.